Благодарам, претседателе, почитувани пратеници, почитувани медиуми, почитувана медиуми и македонска јавност. Значи, според мојата евиденција, точката број 8 е слободна. Согласно деловникот и членот 77 став 2, предлагам изменување на дневниот ред, при што точката 14, предлог на закон за изменување на Законот за работни односи, поднесен од Димитар Апасиев и Борислав Крмов, наместо 14 да биде реден број 8. Од причини што во оваа време, кога имаме и состојбата во државата е загрижувачка, корупцијата го јаде македонското општество подолг период, го осиромашува народот, насекаде во државата сведоци сме на протести, протестира и администрацијата, и судиите, протестира просветните работници, градинките, пред некој ден протестира и медицинските сестри, па токму со измените на Димитар Апасиев и Крмов се дава промени во работниот однос, со кој што се подобруваат правата на работниците. Така што тие предлагаат во предлог законот за изменување на Законот за работни односи, трансформација на работниот однос од определено на неопределено од 5 години на 6 месеци за вработување на неопределено работно време за непрекинат работен процес. Под два, сезонска работа, намалување на периодот од 8 месеци на 5 месеци, за која една работа може да се смета за сезонска. Пробна работа, намалување, тука имаме на времетраењето на пробната работа од 4 месеци на 2 месеци, краен рок за исплата на платите, се намалува крајниот рок за исплата на платите, со тоа што наместо првите 15 дена во месецот ќе се исплаќаат првите 5 дена. И усогласувањето со останатите закони, колективните договори, да биде 3 месеци од денот на влегување на законот во сила. Со овој предлог закон, вработените на определено работно време, кои се во непрекинат работен однос повеќе години, ќе добијат решение за неопределено работно време и ќе имаат загарантирано работно место, а друго позитивно е што сите плати ќе се исплаќаат на почеток на месец.